И затоа најголем проблем што има денеска муслиман современ е што тешко може да постави рамнотежа. Кој ќе можеш Аллах ти наредува тоа, а кој? А ја треба да работам, ја треба да живеам. Никој не вели да не живееш. Никој не вели да не живееш. Ама Аллах ти вели и да нуди али сала, која се повика ден на џума, на џума остави секоја работа. Фа иза куди е сала, заврши џума, оди бе трчај по земја, работи. Никој не те брани. И затоа не држи, ако некој се правда, не можам да кланјам, не можам да постам, не можам да наџилам, бидејќи треба да работам. Погледни сега овој пример. Бидејќи постои хадис на пејгамбер алейхиселам, вели ати кулле зи хакин хакаху. Дади му го секому неговото право. Дади му го секому неговото право. И денеска голем проблем во куќите има. Проблем со кој се соочуваме, мајката вели, откако се жени синот, невестата го зеде, го стави во чинтијани. Ми го зеде синот. Се плаши. А во суштина, Аллах дал во срце место да имаш љубов и кон жена, да имаш љубов кон мајка, да имаш почит кон брат и кон комшија. Аллах го направил срце место за све. Па не знаеш ако ти го почитуваш татко, дека не почитуваш жена. Или која сака жена, дека не го сакаш татко или мајка. Аллах дал место во сите. Пејгамбер алейхиселату веселам, која дојде во Медина, што направи? Ова многу важни работи, ако го анализираме живот на Пејгамбер алейхиселам, суштински и длабочински. Пејгамбер која дојде во Медина, направи три чекори. Прво направи джамија, второ ги избрати ми мухаджирите со енсарите, значи жители на Мека со Медина, и трето направи договор со племињата кои беа немуслимани во Медина. Ги избрати ми, зошто ги забрати ми? Бидејќи тие во Мека дојдоа без имот, оставајќи ги нивните кучи во Мека, дојдоа во Медина без ништо. И се Пејгамбер алейхиселату веселам ги избрати ми, ги направи браќа. Како браќа? Тако делат имотот, да делат храната, да им помогнат на мухаджирите. И Пејгамбер алейхиселату веселам вика аха бејне Салман аль-Фариси у Абу Дерда, хадис Бухари Муслим. Пејгамбер алейхиселату веселам ги избрати мил Салман аль-Фариси со Абу Дерда. Праќа. Феджаа јоумен Салман ила Аби Дерда. Еден ден Салман Аль-Фариси дојде во посета на Абу Дерда. Брат, повера. Збрати мен. Фереа зеуджетуху фи саубин мутебазиле. Вика, ја види жена му на Абу Дерда облечена во алишта работнички. Во алишта недотерани. Во алишта секојдневни. Некако жена дотерана. И рече, што е работа вака? Инне Аба Дерда лејсе ло хаѓа фи дунја. И се ова мало ми е погрешно, че осватиме. Во арабски јазик нема збор псујење. Во арабски збор нема поим за интимен однос. Што е јазик на Куран и јазик на култура. И кога се обраќа, има метафора. Метафора значи индиректно. Вика, твојот брат Абу Дерда нема потреба од дунја. Жена вам му вели на Салман за својот сопруг. Зошто било облечена во алишта, недотерани. Вика, твојот брат Абу Дерда нема потреба за дунја. Индиректно, што сака да каже? Индиректно сака да каже дека Абу Дерда не посветува внимание за мене. Последно време дојде Абу Дерда. Ахлен васахлен, добро дојде. Храна. Бурим на софра. Ајде ти. Се Салман гостин седнува на софра да јаде, Абу Дерда вика, не, не, јас постам. Е, нема да постиш, му рече. Јас гостин, ти постиш доброволно, нема да постиш. Јади со мене. И расипа. Јадеш со него. Рече, слушай, јас ноќе кланјам, ти оди да спиеш. Не, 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 рече, не, не. Нема да кланјаш. Ќе одиш да легнеш со жена.
а во последна третина од ноќ и јас ќе станам, ќе клањаме заедно. Абе, ја клањам, нема да клањаш. Некој ќе рече, како? Порано, значи, луѓето толку биле посветени на вера, значи, цела ноќ клањале, цел ден постеле. Значи, толку биле одречени од овој дуњавук за ахирет. И Селман вели на Бодерда, не, не, оди да легне со жена. И во последна третина од ноќ, стани ме, ќе клањаме заедно. Ама јас клањам, нема да клањаш. Му падна му чудно. И навистина, во последна третина од ноќ станаа клања, ама Ебу Дерда му остане тешко во душа. Вчера расипа, и овој не го остави да клања ноќен намаз. И потрше кај пегамбара, салаллаху алейхи ва салем. Отиде кај пегамбар салем, рече, ја Расулала, а вчера ми дојде Селман на гости, ме натера да расипам, ме натера да легнам, јас сакам да клањам цела ноќ, и ми рече, сабајле, разбуди ме, ќе клањаме заедно. И што рече пегамбар салем? Садака Селману, садака Селману, вистината ја каже Селман. Вистината ја каже Селман. Фа инне ли раббика алейке хака. Ти имаш обврска спрема Аллах. Ва инне ли нефсика алейке хака. Имаш обврска кон себе си. Ва инне ли зауджика алейке хакан. И имаш обврска кон жена ти. Фа ати кулле ди хакин хакаху. И секому да диму го неговиот хак. Во друго предание, ва инне ли зауджика алейке хакан. И кон твојот гостин мусафир имаш хак. Види, пегамбер алейхи салату ва салем што го научи. Му даде лекција дека не е во живот ти само да клањаш, не е само да постиш, туку имаш обврска спрема Аллах, хак. Имаш хак спрема себе. Ова душа и ова тело Аллах ти го дал на располагање. Немој да го труиш. Дади му храна, дади му одмор, дади му она што му припаѓа на телото и на душата. Во инна ли заучике, и на жената има хак. Значи, многу е, денеска многу бракови се нишаат и обстојуваат на срам. Не обстојуваат на любов. Нешто е брак любов? Брак любов е, се почитува, се сака. Меѓутоа, во брак се да денеска многу жени бидејќи од срам или поради деца. Викам, како жа? Тој секоја вечер по вечери, секоја вечер ваму, таму, ја цел ден дома. Почекај, ја не сум сопруга негово, ја сакам да излезам, и ја сакам да дадам ручек, или вечера во ресторан. И затоа доаѓа до проблем во брак. Ати кулле ди хакин хакаху, да димо го секому неговиот хак. Значи, пејгамбер алейхи салем тоа го вели.